Следниот прилог го разбиеме митот за Со сексот докторот. и мигрена. А молим да докторот пак. Докторот, само доктор. Едукативно. Твојот доктор, да го видим уште. Доктор Антонија. Значи, митот за позата како поза е поврзан со физичката ангажираност на партнерот. Затоа се препорачува во првите недели на рехабилитацијата да нема активна улога партнерот. Значи, пасивна повеќе и со, пак ќе речам, подолга предигра, за да може постепено да се припреми кардиоваскуларниот систем. Значи, научно докажано е дека сексуалната активност ослободува хормони кои што делуваат како кои ја намалуваат болката. Мислам, не е никаква шпекулација. Нормално интензитетот на болката што може да ја купираат варира. Така да оправдувањето во смисол ме боли глава, заради тоа не можам да имам вечерва секс, не држи, затоа што буквално сексот е докажано дека делува на главоболките, дури мигрената ја купира. Ете, драги жени, веќе немате екскюз, сега ќе викаат после овој прилог па мене. Нема веќе главоболка, сексот помага. Зашто не го прашав докторот? Доктор, па се доктори прашуваме, едукативно. Има нешто да го прашаш докторот? Да, зашто дали го болело глава не прашав него? Мислам. Мажите се дефинитивно од Марс, жените од Венера. Доктор Жаре, доктор Џон Греј, во неговата книга објаснува колку сме различни. Меѓутоа, кога нели венеријанките и вие марсовците заеднички сме се симнале на земја, доваѓа до колективно губење на меморија и забораваме на нашата различност и тука е конфликтот. Значи, сите имаме конфликт. Има жени кои им пречи зошто капакот на WC шолјата е постојано отворен, а не е затворен. Што ви пречи најмногу? Вие сте во брак, меѓутоа и во вашите врски, кај жените. Сега дозна дека жените тогаш изгубиле меморија. Мене ми пречи жените кои ќе угаси светло, сите светло кои ќе угаси, кои ми прави атмосфера за спиење. Тоа ти пречи. А 9,5. А 9,5. Нели јас правам постојано дома. Ти дава знак. Не ми кажале дека пречи, ама значи не е убаво. Постојано 9,5 за спиење. Значи повеќе не прави, она е такво социјалистички тип си бара она атмосфера од времето на Тито Вести, мечето ушко серија и легници. Брик. Да. Да, тука сме. Како си? Што ти пречи? Што ми пречи? Да, различни сме. Сега и треба да си ги почитуваме, треба да си ги почитуваме различностите еден кај друг и нормално кај саканата или кај саканиот од обратната страна да биде дел од она што си во што си се заљубил. Сметаш дека во име на љубовта не треба да ги смениш твоите условно кажано мани. Адаптацијата е неминовна еден на друг. Он не ги менја маните, ги менја жените. Ке него е боле. Кој ги земеш? Ова е како и кај секој човек мора да се свати дека не сме сите од иста яйцеклетка, дека секој си има своји доблести и мани, нормално и сега. Па маж секогаш се спакува и си оди кога ќе реши. Значи не може ништо да го задржи на територија каде што не сака да биде присутен. Баш така. Тебе професор ќе ти дошло некојаш да се спакуваш и да си отидеш? Жале, ја да ти кажам искрено. Ти на маскетбол си вечерва. Да, ја вечерва губам мадам помпадури, немам што да пакувањето е цел живот, значи цел живот посакуваш. Значи сите ние во нашата глава посакуваме да си отидеме, меѓутоа никако да отидеме. Докторот да го прашаш, он знае дали кој е најдобро и како. Ќе го прашам после емисија. Да. Ти се префрлало некогаш од страна на жената за некои твои работи, не зашто и пречат, вака, дали пречиете што возиш мотор и таа вози мотор, дали пречи можеби се грижи кога возиш, ти зборува, возиш брзо, пиеш кога возиш. Јас морам да кажам стварно. Но ти се три уедно, као не скапа, три прашања уедно. Значи, ние се знаеме веќе 15 години, веројатно тој период уште на запознавање кога беше, многу работи кои што се однесуваат еден на друг сме си ги разбрале и практично да немаме спорни точки. Јас можам искрено да се пофалам дека после 15 години познавање со мојата сопруга не сме имале ни една конфликтна точка до сега. Значи јас и бракот е у принципи нели договор, веројатно за да влезеш во бракот треба да се договориш за некои работи и да си бидеш искрен, да не лажеш, да си ги кажеш сите дека не боли, не е страшно. Сите работи да си кажеш. Не, само треба да најдеш особата која што ќе те разбере и ти да разбереш нејзе. Значи ќе се мучиш пежа, ќе се жениш за уште мало. Јас не сакаш да кажеш дека воопшто никогаш ништо не и пречи кај тебе, не ти кажува ќути или? Не верувам дека и пречи, пошто јас ништо не правам од она што
таа мене ме познавала и пред да стапи во брак со мене. Нешто дома, нешто обично, еве, како гаснење светло. Влегуваш што чевли дома? Ете, такво нешто. Види, може ја не ја разбирам пораката, разбираш, таа е може добра порака, си гаси светло. Секој со својата мука, разбираш, јас си барам светло, он си гаси светло. Ај прочете таму. Жената, јас барем така ја разбирам. Јас во жената гледам нежно суштество, полно со разбирање, жена која што не збори многу, не повишува тон, не галами за се, што таква треба да е. Мене ми требало таква сопруга, таква ми навистина сопругата. потврдувам дека е така кога јас после првиот неуспешен брак, веројатно ми е, као јас кажувам, као Божји дар и навистина мислам дека се случило да најдам нешто што навистина сакам да го имам покрај себе. Викаат вторите жени повеќе се сакаат. Значи има надеж. Како ја да бидам втора повеќе да ме сакаат? Јас го оправдувам максимално. Тој толкава лепеза на жени ги пребарува и бара и веројатно кога ќе најде некоја како што му одговара сигурно ќе земе. И се мора да пребара можда подетално и помногу поише жени. Да се помучи, али тоа е тоа. Старо правило е кое што вика втората е секогаш полоша од првата. Ајде. Нели втората повеќе? Не ме теши, треба подобра ме теши. Не е правилото. Ја не знам, мене ми го има кажано дечко, мислам дека работи тонец со МТ во Башов дека или нешто околу звук. Така? Се вика Исмаил Джексон се вика, си има женето 4, 5, 6, може и 7 пати, не знам колку. Дечкото ми вика овака, ја ти кажувам од моје лично искуство. Втората е секогаш полоша од првата. Јас морам да се може не им одговара, мене ми прија тоа. Тебе ти прија, да. Ме разбираш, и може се теши мене. Знаеш, тешење е тоа. Нели? Да. Не, ама и ти колку имаш, двајца, тројца? Еден. Хајде. Тешење, затоа реков. И треба стварно ако веќе се одлучиш да нели да се разведеш од прв брак и да земеш нешто полошо, нека не испадне навредливо, ама ако сакат нека се навредат некои луѓе, треба си стварно многу глуп. Ако веќе еднаш нешто си погрешил, веројатно вториот пат треба и да си подобар и поискусен и повеќе да знаеш и да одбереш навистина нешто со кој што ќе му разживееш. Ако веќе не се жениш ради реда. Мислам дека не би требало да се сгреши повторно. Најголемата грешка е да влезеш во брак ради реда, што треба. Или сега има и сега да не разглабам, има разни случаи кај што некои жени знаат многу добро и да одглумат и ти се представуваат вака и онака, се додека не си остварат некои своји цели, па после ги покажуваат вистинските заби. Јас зборам најчесто од моја страна да одглумат. Маските. Он наметна прашањето, што одма имаме прашање. Дали жените глумат? Зашто нема прашање? Дали мажите глумат? Докажано. Мажите се искрени, полни со чувства, знаат да направат грешка, да направат погрешен чекор, ама тоа све не за да ја повредат фамилијата. За да го повредат семејството, значи од глупост ќе направат чекор. Да речеме од будалаштина, така. Точно, баш. Што рече брейк преска со 2 чаши, толку треба, 2 чашки и паметот одма си иде у друг правец. Али сабајле кога ќе се освестиш, кога ќе видиш кај си, ќе сватиш уствари дека реалноста е таа и дека тука кај што си, таму е најдобро. А имате предизвици во вашето секојдневие како баш предизвици има секој професор Кеви. Предизвици имаме ние како мушкарци, имате вие како жени многу поише. Вас многу повеќе ви се нуди. Мене како на мушкарец ретко доаѓа некоја жена ми каже, види, ти си од тоа што го тражам. Пошто јас знам дека не сум тоа, јас сам кога се погледнам, гледам дека не е тоа што се тражи. Не, ја гледам како те раскинаат девојчињата, вака го тегнат, го влечат, вадат пари, лепат, евра, фрчат. Може тоа ти така го регистрираш? Може ја така тоа. Вашето може така го регистрираш? Може така сум го доживеала. На сцена значи е тоа. Нели тоа има емотивна комуникација меѓу мене и тебе. Ја сум те фризирал 4-5 години. И кога веќе ми кажа може би во твојот пакет на нежности што ти го пружал машти, јас сум осетил стотинка од целата таа приказка, делче од приказката. Ако ништо друго сум те пипкал по коса, значи имам тука некој удел кај што да признам време, да признам ја да си на маската и му кажам на Ненад ја и Жаре, уствари водевме љубов. Секогаш кога бев кај Жаре да ми ја мие косата, тоа е исто како да водиш љубов, Никој така не ја мие косата како Жаре. Професор ке за ова ќе треба уплик да ти протнам нешто ќе треба. Ова на после емисија. Laughed loud and long, and all the while his eyes went to and fro. Ha ha, quoth he, full plain I see. The devil knows how to row.
Farewell, farewell. You're skipping verses. Well, I leave out the dull parts. Farewell, farewell. But this I tell to thee, thou wedding guest. Lay your head back. He prayeth well who loveth well, both man and bird and beast. Родителите, за да бидат поинтересни или погледани, знаат да си треснат многу глупости, али тоа е. Ние од македонската телевизија значи внимаваме да не забегаме во тој правец. Еве мојата емисија нешто посокате, иако откриваме дел од интимата на познатите, се е тоа граница мерка, така и кај тебе. Дегутантни емисија, ја мислам дека сте пејачка. Си извинувам. Прво оди по недела мојата, па одеше реприза твојата. А ви одите на сите? Да. Слушаш на македонска. Понеделник репризата 13:15 на македонска мојата, а вечерта понеделник на твојата. Ајде. Интимноста сите треба да ја заштитиме. Значи, никој не треба да ја продава својата интимност, затоа што таа е светиња. Никош не треба интимни прашања од калибар кој не ги кажа Жаре. Прашај го Печа дали во градот циркулираат спонзоруши. Што е спонзоруша? Што е спонзоруша? Што се среќава он, да речеме, у овој живот, оваа цела еуфорија, ете, нон-стоп е на улица. Што викаме, не е на улица, не е на улица на Джаде, он... Меѓутоа е. Има кафич у тренд, седи по цел ден навечер у Парадизо кај него. Значи, ги гледа работите. Тоа што некош биле куртизаните, сега се спонзорушите. Пах она куртизани. Како се препознаваат? Читате. Види уречникот што партизаните. Тај бе партизани, куртизани. Партизани во време кажа тоа преска, дека вредностите се изгубени за жал. Мескина, ти од кога почна со докторов да се дружиш све со само едукативно. Страни речи. Јас е едукативно, значи зборуваме за оргазм, за мастурбација, за клиторис, али едукативно. Така. Научно. Ова емисија не зборувам. Чек клиторисов да го најдам дали е тука унутра, дали го оставил дедо ми, пошто ми го поклони лексиконот. Да видам. Имало тогаш такво нешто? Може имало лексиконот, да ми си го земал, си го дал на некого. Морам да ја одјавам емисијата, ја нафтато таму, ќе продолжиме на втор дел. Што си го донела. Ми беше огромна чест и задоволство да ви имам вистински мажи. Кажам на почетокот дека е тешко да најдеш толкова таман дојдат на најубавото. Во нашето секојдневие вистински треба да останете така. Умри машки, втор дел, трет дел, само напред, Пеџо ти посакуваме да ја најдеш жената на твојот живот. Ленин да ги освоиш и понатаму сите територии со моторот. Моторот е навистина на секс машин. Варијанта Жаре. Не ми посакуј мене ништо, ја све се супер. Барак Обама. Се е супер, така да. Печа нека си најде девојка. Уште две нека најде, не треба више. Да. Брејк уште 33 радија да имаш низ градов и да се котиш, да се шириш. Да бе, тоа дај му на брејк, да работи. Нас да ринта мене Печа дај му девојки. А мене пак е благодарам што најкоректно и најпрофесионално дојде да ми помогнеш да се снајдам со овие мажишта. Така, и мене ми е задоволство. Исто што ти помогна. Ето така. Не беше тешко воопшто. Така. Супер бе. Добра ноќ, останете и понатаму со македонска телевизија. Мислам, останете ако сакате. Секако. Пријатно. Ostaće nam naše